Почитувани, денеска ќе представиме уште еден сокриен семеен бизнис со адреса на избран и именуван владин функционер. На денешната пресконференција го честитаме најновиот бизнис на директорот на БЈБ Сашо Тасевски, на чија што адреса од неодамна има регистрирано компанија поврзана за информатичка технологија и компјутерите. Очигледно човекот има многу време, па покрај директорувањето со полицијата, со најважниот инструмент за спречување на криминалот и корупцијата, сега семејно ќе водат и бизнис. На 12 октомври лани 2022 година на домашна адреса на Сашо Тасевски е регистрирано Друштво за трговија, услуги и производство Смартиот ДОО со ограничена одговорност на едно лице, собственик и управител, синот на Сашо Тасевски. Епа, почитувани, Сашо Тасевски е должен да одговори со што тоа семено се занимаваат на домашна адреса, со што тргуваат, какви услуги се нудат и што произведуваат. Колкав бизнис е во прашање и кои се клиентите до сега. Дали и колку позицијата директор на БЈБ добро влијае при склопување на сделки на фирмата на неговата домашна адреса. За блискоста на семејството Тасевски до сега имало случаи и скандали за кои што на прашањата на пресконференциите останаа неодговорени, од тоа дали Тасевски семено присуствувале на пукањето од автоматска пушка, до тоа дали Сашо Тасевски го сокрил синот во случајот напад врз полицаец во градски парк. Не веруваме дека Сашо Тасевски ќе го остави синот да не успее како бизнисмен и дека нема да му помогне во развојот на фирмата на домашна адреса. И како последно прашање за Тасевски денеска е зошто за основањето на фирмата на домашна адреса не ја известил Државната комисија за спречување на корупцијата. Тоа му е должност и обврска, а треба да е и пример за другите, особено по аферата тајни имоти за неговите сопартици. Почитувани, Сашо Тасевски е директно одговорен за спречување на криминалот и корупцијата на терен, но фактите покажуваат дека веројатно повеќе се посветувал на развојот на приватниот бизнис на домашна адреса. Едно е јасно, дека невозможно е Македонија да направи било каков исчекор со овие луѓе, со ДУИ и СДС, и решението се избори што поскоро. Ви благодарам.